Избор на нови судии и обвинители. Ленче Ристовска повторно извиси. Советот на јавни обвинители повеќе му верува на Артан Ајро, против кого има поднесено кривична пријава за случајот Сеат Кочан. Непотизам, кронизам, политички и бизнис влијанија во обвинителството и судството. Судскиот совет мора да работи со потполн легитимитет и секое, овај, намалување на неговиот легитимитет влијае врз работата на целокупното судство. Од големи надежи и очекувања до разочарување. НАТО не даде зелено светло за членство на Украина во Северноатлантскиот сојуз. И во Република Северна Македонија, иако сме членка на Алијансата, обиди за хибридни дејствувања, за влијанија низ различни сфери на интереси, врз тоа да бидеме поколебани да го продолжиме нашиот пат кон европската интеграција. Шведска нова членка на Алијансата, откако го смени уставот. За да се прифатат или да се одобрат уставните измени, потребно е само едно. Потребно е лидерство и визионерство. Вие имате премиери во Македонија на кои први работни места им беа да бидат премиери. Јас не сум видел во македонскиот плурализам човек со визија кој ќе ми каже што ќе биде за 5 години, бре. Која визија има, бре, Мицковски? Која визија ја има премиерот? Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.